На првиот ден од 2015 година, доцна попладне, се роди првото дете во велешката болница годинава. Среќната мајка е велешанката Вишња Стојанова, која е мажена и живее во општина Росоман. Ова за неа е прва рожба, а името кое го одбрала за ќеркичката е Афродита. Прво бебенце ми е, најсреќна мајка сум. Ви ги честитам празниците и секако им честитам на мојата фамилија што си добија внуче, сепак на моето момче што си доби ќеркичка, да ни е здрава и жива, и на неговата фамилија му честитам што имаат внуче. Според директорот на велешката болница, во првите два дена годинава се родило уште едно момче, а состојбата на првото новороденче и неговата мајка е одлична. Мајката и бебето се чувствуваат добро. Породена е Вишна Стојанова на 1 јануари во 17 часот и 30 минути. Бебето е женско, тешко 3 кила 120 грама, долго 52 сантима. Афродита е првото родено бебе годинава во Велес, но и прв жител на општина Росоман, па среќната мајка утрова ја посетија градоначалниците на двете општини. Задоволството е уште поголемо, бидејќи девојче е првата година, првото дете што ни се роди е девојче, тоа значи берекет за општина Велес, меѓутоа значи берекет и за општина Росоман, бидејќи младата мајка е велешанка, меѓутоа мажена е во Росоман и затоа решивме двајцата градоначалници денеска да дојдеме, да ја посетиме и да ѝ дадеме пригодни подароци, на бебето да му посакаме пред се здравје, радост, среќа, да расте, да има убаво детство, да израсне во прекрасна мома, согласно името, како што кажа мајката Афродита, тоа значи ќе имаме прекрасна убавица која ќе порасне многу брзо. Посебно е задоволството, ете, исто така, покрај што е прво родено дете и во Велес и во општина Росоман е прво родено дете и навистина општина Росоман се погрижи да се обележи, односно да се дадат пригодни подароци и да се посака здравје на бебето и на мајката. Од велешката болница информираа и дека изминатата година во Велес се родиле 739 бебиња, што е за 10 помалку од претходната година. За време на посетата пак на првото новороденче, градоначалникот Чедиев ги посети и дечињата кои во моментов се на лекување на детското одделение, каде им беа поделени новогодишни пакетчиња.